зборови на охрабрување. Ја слушате програмата Охрабрувачки зборови од авторот Дарлин Сала. Кога Бог зборува? Зазвони телефонот на Џон. Тоа беше повик кој сите родители се надеваат дека нема да го добијат. Неговата ќерка тинеџерка, која неодамна доби својата возачка дозвола, доживеа сообраќајна незгода. Дали ќе дојде Џон? Малку подоцна Џон се најде себе си како седи на издигнатиот дел од тротоарот со ќерка му. Ја чекаат полицијата да пристигне и да напише извештај за сообраќајната незгода, која за среќа го уништи автомобилот, но не предизвика физичка повреда. Но наеднаш Џон почна да врие од лутина. Зошто не била повнимателна? Дали сватила колку сериозно би можело да биде ова? Колку повеќе размислуваше за ова, толку поудстануваше кон ќерка му. Потоа нешто му го привлече вниманието. Тоа беше парче хартија кој пливаше кај одводот. Кога се загледа повнимателно, забележа дека тоа беше план од неделната проповед во црква со место да се пополнат празнините. Насловот на пораката беше Смирување на лутината. Кога го подигна, се наспомна додека си мислеше во себе колку е креативен Бог во привлекувањето на нашето внимание. Да, тој ни зборува на многу разновидни начини. Да, понекогаш ни зборува дека ја читаме Библијата, неговиот збор, но понекогаш ни доведува на ум библиски стих кој сме го запомниле пред многу години како дете. Понекогаш Бог ни зборува преку пријател кој ни дава библиски совет. Во друго време Бог зборува во нашите срца со тивок, но упорен глас. Ако е потребно, тој дури може да направи пораката да доплови до нас од одводот. Прашањето е, дали слушаш? Бог еднаш му рече на својот народ. Зашто ве викав, а вие не одговоривте? Зборував, а вие не слушнавте? Туку вршевте што е зло за во моите очи. Исаија 65:12. Колку тажно. Јако вели, секој човек да биде брз во слушањето, а бавен во зборувањето, бавен на гнев. Јаков 1:19. И потоа додава, но бидете извршители на словото, а не само слушатели. Стих 22. Добар совет Јаков. Ја слушнавте програмата Охрабрувачки зборови на македонски јазик од авторот Дарлин Сала.